Илија Тотовски Тота се уште е под импресија од турнијата во Австралија. Како место кое му оставило најголем впечаток, Тота го издвојува Мелбурн, бидејќи како што вели, таму се чувствувал како дома. Познатиот музичар Илија Тотовски Тота пред извесно време се врати од големата турнија во Австралија, каде што настапуваше заедно со Наум Петрески, Зуица Лазова и Џиват Рамадановски. Тој не го криеше задоволството од прекрасниот помин и како што истакна при интервјуто за Интеве, се уште е под импресија од турнијата. Просто немам зборови за тоа како поминов. На вистина не постојат зборови. Беше феноменално. Салите преполни. Публиката во одушевена. Илија вели дека покрај бројните концерти и настапи имале и слободно време за да прошетаат и да уживаат во прекрасните места со кои изобилува оваа далечна земја, а ни откри и кое место му оставило најголем впечаток. Па можам да кажам дека Мелбурн го чувствувам како свој дом. Мислам другите да не ми замерат. Секаде беше прекрасно, ама Мелбурн некако ни беше топ. Илија ја најавува и следната голема турнија, овој пат во Америка, и открива дека еден од изведувачите кои ќе бидат дел од оваа турнија ќе биде младиот и талентиран Ангел Стојковски, кој потекнува од Струга.